Cenijte cekorim umirat. Konji se pred kucija. Sonea prizraci od platno. И негово гримис од залези. Пораб на копне животите в ственица. Ја остава под маслинка и на бедро и прилегнува. Во очните црнки небото го пустила. Потоа во своја сенка под глава ќе поспие до едно утре. Кога ќе се разбуди, ќе се соочи со неа. Веќе ме надживуваш, ќе и рече. Му догорува свеќата. Но утре по радиација, што ќе раѓа Мона Лиза? Со звездија или полноглавци? Thank you.
Индски океан препливал. Да видиме како. Во рог на неодгатливост Венера е вовлекол, ја молзе ли ја молзе, на школките продзирни, на јагулите молнородилки, на китовите бебиња, утрото да им е помеко. Ќе го забуца рогот во папок на неизвестност, на него едра ке распне, ке плови под звездена бусола. Зад полот на невозможноста вишнов сок во уво ке си капне, да ја слушне еднината. И ке се види себе си со континентите на плешки од корал, изнурнува. Фортуни, а нема кормило. Од свој јад бој замесува, издолжува измислени светци. Јуда ни да го купи, ни да го продаде, ни од сребро да го излее. Четворица евангелисти се спрегнале, ке ораат. Тој на планетава планетички ке се е. Прортува семето семче му негово, то нејки во ништо. Од ништо никнуваат мандрагори и вампирчиња. Со молитви на похота ке разголи маченица, на гради ке се стопи. Бело ткае, црно носи. Само подвегја син пајак му се прител, од цицка богородичина на квечерини смука. Сончогледи крај гроб му клекнале, чекаат да ги допозлати. Тој испарува од земја, со занес им опијанува жили, на секој цвет грумче јантар остава. Самиот век е сончоглед, ртејки од вински талог пред литијата, па во своја црква. Таму му е увото, во увото срцето, во срцето хармонијата на кошмарот. Облаци распослал ветар, пигал ке го крене на нив, со литијата и самиот ке побара починка на мермерни женски гради. Од секое сончогледово зрно, по едно сонце се спушта од чаша со вино. Нема таков што ќе ги преброи. Од крвта на Герника рамноденица се вжештила. Неговата последна ног излеа од оловни водопади маска за долго сеќавање. Во тој миг на посетата стрелките легнаа на 12, гитара очи му покри со кобалтни звуци. И се кренаа маслини на прсти, срцето да му го извишат. Ке проскита тоа меѓу орлишта. Се насобраа бикови калугери од пасиштата на Кордоба, со звук од роговите свои да го покријат со балсам. Тој од скок се исправи, та биковите заопаш. Што ви е? Балсамирајте ги кардиналите. Потоа зачекори по вселената. Чудесна двоглава ветрушка во утроба гнездо си исплела. Левата глава на десната полжав од окој корне, десната на левата јазик на акролики положува. На коцкести јајца птицата се притаила, јајце од јајце ке изведе. Рицар е оклоп на полжав Дон Салвадор де Кихот во безглавоста и самиот двоглав. Една глава се закопала во пустински окер, другата мустак свој затегнала на гитарата на Сеговија. Утре по овој век ќе долета двоглав од своја дланка, себе си олкацок да се зобне. Во своја утрова, утровата да си ја наслика. Од жили окови се плетат. Окован сонот се запретува во пепелна змија. Врз коски кула се строи. Во куќата на Капинова постела костур
и волчица призраци котат. Дечиња призрачиња од живо месо куклички месат. Сега со глогов кол кукличките по призрачињата трчаат. Добро за добро да им вратат, герданот черупчиња да нанижат. Во чест на тој ден, кукличките забести со своја крв напојки. На мајка им грозомора, дај што ќе дадеш, само да не затрудни. Разбираш, нели? На тој солен остров, сите еви смоквин лист заденуваат в коски. Голи, во алка се составуваат, низ таа алка се спровира ерос со рубен задник. Од спровирање е вретено, со него над ерос еден предели преде повити. Кога се ќе испреде, играта продолжува. Алки и нови спровирања на платно исткајува. Исткај алка, спроври се. Поскокај, врати се. А негде чекор подалеку, Парис сред Перла Шес на мермерни плочи испишува покана за бал. Ако ни ти е под куч срцето, дојди и ти. Над бездна невеста разева превес од магли. Камо и младоженец? Подава рака грозд звуци да собере. Камо и усни да ги испие? Рабини од синагога со песна ќе ја поздрават. Камо им балалајка? Младоженец светец во чизми, со тиквин цвет на гради. Камо му сватовско јаболко? Таа доаѓа. Штурче под стеблак на јаболкница удира на танки жици. Не го слушаат. Младоженецот и невестата ја зграпчиле месечината. Ете им зглавие на обајцата. Крави и ангели се лижат. Под нив полжав пушта рокови. Под виножитото рок и рок. Ние сме светци, ти си Бог. Зад глуждови врби Богородица трепетливо подава на дланка срце. Мартине, сладок Мартине, оплоди ме под олтар. Поценка на ружин лист, лештарка од љубов му паѓа на колено. Мартине, сладок Мартине, дојди вечер да си попееме. На ден Свети Никола, циганка вражалка пред нозе му лежи. Мартине, сладок Мартине, посеј ми на папоков јачмен. Волчица од дувло облизнување сонува. Мартине, сладок Мартине, дојди ми на свадба. И земјата дури е отворен лотос. Јачи во мол, сладострасно. Thank you.
Самоглави кон безизле се свртени. Не броим ги солзите, без очи се. Далеко е минатото. Кој кон не го ќе јава на метла? Кој крепост од трици ќе крева? Далеко е иднината. Кој на сета вселена може да има тапија? Во време невреме дошле куклите. Не слушнале ни за сегашнината. Нивното денес и нивното далечно вчера, и предалечното утре, лук и вода се во напрсток. Ами како? Но верувај или реви. Има луѓе што се колнат дека во тие кукли шумоли човечка таг. Може би, кој ќе ги разбере?